Добро утро. Денеска се вклучуваме од новиот трговски центар Скопје East Gate, кој што се уште не е отворен и како што можете да забележите, се прават последните подготовки за негово свечено отворање. На оваа тема ќе зборуваме денеска со главниот извршен директор Игор Давков. Добро утро и добро дојдовте. Добро дојдовте и вие во новиот трговски центар East Gate Mall, најголемиот мол на територијата на Република Македонија. Мило ми е што и сме меѓу првите што можеме од внатре да дирнеме како тоа ќе изгледа. Забележуваме дека се работи, градежните активности се уште се во полник. Меѓутоа, од она што знам, се најавува многу наскоро отворање. Ке успеете ли да стигнете и за кога е отворањето? Да. Па сега во текот на овие денови се спроведуваат завршните градежни активности. Ние како трговски центар веќе најголемиот дел од градежните работи ги завршивме. Останува во наредните 30 на дена за купците да ги завршат своите градежни работи во своите локали и еве и официјално пред неколку дена најавивме до сите закупци дека отворањето на трговскиот центар за јавноста ќе биде на 29 октомври, значи за едно 30 дена од денес. Би ве прашала дали се плашите, дали стравувате како отворањето во ек на пандемија предизвикана од ковид ќе се одрази на работењето на трговскиот, меѓутоа еве можеби и на здравјето на посетителите. Па добро, факт е дека трговските центри се едни од субјектите кои што има ефект врз посетеноста од аспект на корона кризата и од аспект на сите мерки кои што беа преземени од страна на властите не само во Македонија, туку и широм светот во однос на посетеноста, меѓутоа сепак и во услови на пандемија и во услови на корона трговските центри функционираат. Ние сме среќни што има јасни протоколи кои што укажуваат како посетителите може да пристапат до трговскиот центар. Дополнително на тоа, ние правиме напори да воспоставиме систем каде што самата валидација на COVID сертификатите ќе биде реална валидација, односно купуваме една апликација која што во моментот постои на пазарот, која што реално во реално време врз основа на интернет валидација проверува дали сертификатот кој што го презентира посетителот е валиден или не е валиден. Така да се трудиме во рамките на она што е законска рамка, да бидеме еден одговорен корпоративен субјект кој што ќе придонесе не само за тоа да имаме регулиран пристап до самиот трговски центар, туку и самите ние како корпоративен субјект имаме одредена корпоративна одговорност према јавноста да обезбедиме сигурност за здравјето на нашите посетители, што мислиме дека само по себе е предност за нас како трговски центар. Е, сега ги споминавте посетителите, па во таа насока и би ве прашала, мислите ли дека отворањето на нови трговски центар ќе даде еден придонес кон подигнувањето на економијата во државата, со тоа што гледам дека има и голем интерес на граѓани и од соседството кои што пишуваат по социјалните мрежи, можев да забележам и се интересираат за отворањето? Да, да. Значи, се работи прво за трговски центар кој што по својата големина е регионален трговски центар, значи не е локален трговски центар, не е национален трговски центар, туку се позиционира како регионален трговски центар. Со својата нето површина за изнајмување од скоро 58.000 метри квадратни, ние се позиционираме во еден од најголемите трговски центри во регионот. Значи во регионот практично има два трговски центри кои што се поголеми, тоа е Белградска галерија, значи Белград Waterfront Gallery, уште еден трговски центар кој што Paradise во Софија, кој што се поголеми од овој трговски центар, значи овој трговски центар е трет по големина во овој условно кажано регион Србија, Бугарија, Македонија, Албанија. Така да самата големина и самиот тенант микс, односно миксот на закупци дава еден поинаков квалитет кој што секако дека ќе придонесе за привлекување не само на посетители од Скопје, туку и на посетители од целиот регион. Со самиот микс на закупци, каде што имаме 40 нови брендови кои што за прв пат влегуваат на територијата на Република Македонија,
мислиме дека даваме една поинаква понуда на пазарот, која што ќе ги задоволи барањата, вкусовите и потребите на практично сите потрошувачи од 7 до 77 години. Од друга страна, трговскиот центар со својата големина ќе креира неминовно некаде од прилика околу 2500 нови вработувања. Тоа значи дека се јавува исто така како генератор на нови работни места, како креатор на нови работни места, од кои што само очекувањето наше се дека 2000 лица на дневна основа ќе работат во трговскиот центар и дополнителни сервисни услуги ќе имаме негде околу 500 лица кои што ќе бидат индиректно инволвирани во операцијата на трговскиот центар преку сервисна подршка негова. Инаку очекуваниот промет во трговскиот центар е некаде од прилика околу 120 милиони евра годишно. И нормално, значи, имајќи ја предвид регионалноста на трговскиот центар, близината до самата рута Е75, овозможува и нормално преку маркетингот кој што ние како мол ќе го работиме после отворањето, таргетни се сите посетители кои што сите патници кои што транзитираат низ таа рута Е75. И тука има еден огромен флоу на луѓе, еден огромен трафик на луѓе кои што секоја година транзитираат низ таа рута и наш таргет ќе бидат тие посетители, нормално и посетителите кои што редовно ја посетуваат Македонија, збориме за посетители од Јужна Србија, од Република Косово и така натаму. Би ме прашала, споменавте дека навистина на огромна површина се протега трговскиот центар во однос на безбедноста. Колку влезови има, имали помошни влезови, излези за евакуација? Значи, трговскиот центар е категорија 8 трговски центар, значи е проектиран по најсовремените стандарди и нормално по сите нормативи кои што се однесуваат на противпожарност и евакуација на посетители. Инаку, трговскиот центар има два главни влеза за пешаци и има подземна гаража која што има 4 влеза и 3 излези за посетителите со автомобили. Дополнително има 8 скалишни јадра кои што се евакуациони скалишни јадра, низ кои што, не дај Боже, ако затреба, може да се евакуираат посетителите. Инаку, самиот трговски центар е на две нивоа, значи приземно ниво и кат, и целата површина за забава е лоцирана на вториот кат. Значи трговскиот центар ќе има 3.500 квадрати кино со 8 сали, кој ќе биде оперирано од Синеплекс, ќе има теретана, односно ќе има фитнес центар кој што ќе биде на 1000 метри квадратни со најнова технологија опрема, и ќе има за најмалите посетители игротека на скоро 700 метри квадратни, и тоа е една убава зона за забава и за рекреација која што трговскиот центар ќе му ја понуди на Скопје. Дополнително трговскиот центар има цела улица со кафетерии, негде на преку 3000 метри квадратни, ќе има 5 кафетерии со интересни нови концепти кои што за прв пат се појавуваат на пазарот тука кај нас во Скопје. Ја прашала само и сусема за крај, ќе има ли никакви нови брендови кои што досега ги немало кај нас? Да, има нови брендови, има 40 нови бренда кои што ќе отворат, најголем дел од нив ќе отворат на отварање, дел од нив ќе отворат во текот на ноември. Меѓутоа, генерално трговскиот центар се очекува на 29 октомври да отвори негде со скоро 90% исполнетост, а до крајот на годината дополнителни 5% би требало да отворат од закупците. Од новите модни брендови, сега ја не би издвоила некој посебно за да не излезе реклама, меѓутоа има глобални светски имиња или регионални имиња кои што се присутни на низ регионот и за прв пат доаѓаат тука во Македонија. Господине Давков, јас тука никаде ќе ви заблагодарам за денешното интервју, за вклучувањето во утрински брифинг, ќе ви посакам успешна работа и успешно отворање и менаџирање на трговскиот центар. Ви благодарам на посетата, ви благодарам за репортажата и ве поканувам да дојдете на 29-ти да бидете дел од големото отварање. Планираме еден голем грандиозен настан кој што ќе трае цел ден. Ќе има многу музика, ќе има многу забава, ќе има многу анимации за
најмалите посетители, така да да се видиме на 29 октомври. Секако ќе се видиме. Јас сум љубител на трговските центри, ве морам да кажам, така што со нетрпение ќе очекувам да се утвори овој голем трговски центар и да ја видиме неговата понуда.